Омилената фирма во тендерските шеми на ВМРО, Pyramid Building Solutions, доставила барање до антикорупцискиот тим на СДСМ да се извини поради наводно нарушување на угледот. Тоа што АКТ го објави се факти, аргументи и докази. 51 тендер во општините, 16 милиони евра. Сите се јавно достапни. Што има тука невистина? Или можеби мандатот во избирачки одбор на Доновски како претставник од редовите на ВМРО? Фирмата со 51 тендер и 16 милиони евра може да се обрати до јавното обвинителство и оттаму да бара извинување. Денеска објавуваме нови докази. Дали тендерската мрежа на Доновски е проширена и со други семејни и партнерски фирми? Неговата сопруга, Оливера Доновска, е сопственичка на три фирми: Diamond Invest, ДОО Гостивар, Тргострој, ДОО Скопје и Access Engineering Group, ДОО Увоз Извоз Скопје. Access Engineering Group, ДОО Увоз Извоз Скопје е основана во март 2019 со Филип Гулевски, со адреса Булевар Асном, број 68/3-21, Скопје. Истиот тој Филип Гулевски од ноември 2021 е газда и на Access Construction Group Увоз Извоз Скопје, регистрирана на истата таа адреса. Е сега, токму оваа фирма на 4.12.2025 година добива тендер за проектирање и изведба на спортски сали во општините Крушево и Аеродром во вредност од 1,1 милион евра од Министерството за спорт. Дали е ова случајност, дали е ова клевета и нарушување на углед? Или ова е уште еден доказ за тендерите и тендерските шеми на едни исти поединци од ВМРО-ДПМНЕ? Затоа сме во група со Сомалија. АКТ знае и ќе продолжи да ги разоткрива тендерските шеми, криминалот и корупцијата на власта. Работата не е завршена.